Антоанита Димовска и Наке Георгиев се новите членови на судскиот совет кои денеска ги изгласаа судиите од апелационите подрачја, Врховен суд и управните судови. Димовска доаѓа од граѓанскиот суд која имаше амбиција да стане уставна судика и е сестра на актуелната пратеничка од редовите на СДСМ Снежана Калевска-Ванчева. Досега Димовска изјавуваше дека нема никаков проблем тоа што сестри е во власта и како што вели требало да се бира квалитет, а да не се гледаат роднинските врски. Вториот нов член е врховниот судија Наке Георгиев, кој претходно доаѓа од Штипска апелација и е судијата за кого 6 месеци не се разгледуваше преставката за несовесно работење. За на тајна седница, колегите да одлучат дека тој нема одговорност. 10 штипски бизнисмени бараа утврдување одговорност за несовесно работење за периодот кога тој шефувал со апелација. Во трката за 2 столчиња имаше тројца кандидати. Единствениот кој загуби е судијата Нанев, кој со европски пари отворил невладина организација во која фигурира само тој. Беше и председател на единствената комисија за проверки на АКМИ системот, а се уште е делегат на Фудбалската федерација. Јавноста го памти по тоа што минатата година во друштво со обвинителката Фатиме Фетај и тогашниот министер Топанчевски следеа надпревар во Италија на државна сметка. 2 столчиња се испразнија откако пред повеќе од месец двајца членови си поднесоа оставки бидејќи не се согласуваат со работата на ова тело. Очите се вперија во судскиот совет откако скандалозно беше разрешена поранешната председателка Весна Дамева, а на циркузот претходеше писмото од американската амбасадорка во Македонија, која ги искара за непостапување. И не само од американската амбасада, дописи и жалби за судски совет има од австриската амбасада, како и од холандската. Австрискиот амбасадор обвини за скандал поврзан со фирма на браточетката на Зоран Заев, а Холандија прекина голем проект со советот, бидејќи според амбасадорот во Македонија тоа е нелегитимно тело. Иако меѓународната заедница и невладините сметаат дека членовите треба да се самораспуштат и се нелегитимни, сепак тие решија да се екипираат со нови членови. Кандидатите имаат рок од 10 часа да достават приговори, при што по истекувањето на рокот, судскиот совет ќе ги соопшти конечните резултати.